мајмуните по 3 минути. Помним доста повеќе. Бугарското собрание по неколкучасовна расправа го изгласа предлогот на Христо Иванов и Демократска Бугарија за прифаќање на францускиот предлог со дополнетите услови и ја овластија владата да го крене ветото за усвојување на преговарачката рамка за Македонија. Но дебатата не помина без критики и меѓусебни обвинувања за тоа кој бил предавник, кој ги изневерил, а кој ги заштитил бугарските национални интереси. Има таков народ на Слави Трифонов објавија за прекршување на уставната процедура и затоа гласаа против. Темата за Република Северна Македония е приоритет на Министерския съвет и решенията се взимат от Министерския съвет и от министър-председателя. Разглеждането на този казус, тоест хвърлянето на тази тема в парламента, всъщност е измиването на ръцете на един национален предател, който направи всичко възможно в последните 3 месеца да се опитва да води тази двойствена политика, за която ние първи ви предупредихме. Далеку поекстремни во своето противење на предлогот беа од партијата Преродба. Македония е България, България е Македония. Македония е Тракия, Македония е Добруджа, България е Македония и ние никога не бива да допускаме българския национален интерес да бъде предаден. Претседавачот со седницата Атанас Атанасов ги предупреди да ги спуштат транспарентите за да не биде приморан да ги исфрли од салата. Мнозинството пратеници се согласија дека ова е досега најдобриот предлог што Бугарија го добила и затоа повикаа да се искористи овој историски момент. Северна Македония, извинявам се, не може да отвори нито една преговорна глава, защото ако не изпълни нашите условия, с една дума, ако не се е променила Конституцията, не може да се случи. Нашият интерес е гарантиран. Разбирам, че тази тема ви е много важна, но фактологията е друга. Предлог одлуката која беше изгласана со 170 гласови за наспроти 37 против, а која ја поднесе Демократска Бугарија, предвидува дополнување на францускиот предлог со уште четири услови. Прецизирање на текстот од предлог заклучоците на Советот на Европската Унија, така што ќе се гарантира впишувањето на Бугарите во Уставот на Македонија на исто ниво со другите државотворни народи. Дополнување на преговарачката рамка и предлог заклучоците на Советот на Европската Унија со цел појасно отсликување на состојбата дека ништо во процесот на пристапување на Македонија кон Европската Унија нема да биде протолкувано како признавање на постоењето на македонскиот јазик. Гаранции дека добрососедските односи остануваат постојан критериум во рамките на целиот процес за пристапување, за чие исполнување Европската комисија ќе го информира Советот на Европската Унија пред одржувањето на секоја меѓувладина конференција. И вклучување на референца во договорот за добрососедство од 2017 година и протоколите од заседанијата на Мешовитата меѓувладина комисија во врска со одобрувањето на Советот на Европската Унија за заедничките позиции за меѓувладините конференции помеѓу Европската Унија и Македонија. Во одлуката на Бугарското национално собрание се наведува дека владата може да ја одобри преговарачката рамка за Македонија само по исполнувањето на овие услови во исто време или по потпишувањето на протоколот од втората седница на Мешовитата меѓувладина комисија според договорот за добрососедство.